Дел од сточарите сѐ уште не ги доставиле барањата за дополнителна финансиска поддршка од државата за количини предадено млеко во млекарници. Се аплицира до понеделник производителите да ги достават откупните белешки, потсетуваат од подрачните одделенија на Министерството за земјоделство. Третата фаза на пријавување на субвенции по литар пријавено млеко, која го опфаќа периодот од мај, јуни, јули, август и септември. Сите сточари кои пријавуваат треба да дојдат во подрачната единица на Министерството, најдоцна до 5.11, со откупните белешки. Во Штипската подрачна единица за субвенции за млеко од околу 220 досега барања доставиле 190 производители. Во Кочанска од 330, 271 сточар поднеле барања. Во Пробиштипско за оваа фаза од околу 90 апликанти за финансиска поддршка аплицирале 77 млекопроизводители. Во Беровската подрачна единица се предадени 255 барања за субвенции за млеко. Финансиската поддршка од државата за произведени и предадени количини на млеко во регистрирани капацитети е 3,5 денари за литар кравјо и 4 денари за овчо и козјо млеко.